Според добиените буџетски средства за капитални расходи, пред општина Битола се наоѓаат над 25 помали општини. Втората поголемина општина во републиката, а согласно со тоа вториот поголемина полнач на заедничката каса, е на самата опашка според средствата што ги извојува владата на ДПМНЕ. Е токму заради овој навредлив и подценувачки однос кон нашиот град, по седми пат поднесуваме амандмани. Заедно со пратеникот Диневски бараме повеќе средства за клучни инфраструктурни проекти за локален развој на општина Битола. И наместо искрена поддршка за амандманите за Битола, вчера од нашите конкурентни бевме обвинети за бескрупулозност, немање на визија и безидејност, каква иронија. И овој пат го поднесовме амандманот за реконструкција на железничката пруга Битола-Кременица. На оваа ли идеја е нивната замерка? Заборавија ли дека во преродбата од 2006 година, нивната преродба, на страна 44, ова беше нивно приоритетно ветување што требаше да биде реализирано до 2010 година. Може би на ВМРО-ДПМНЕ не им се допаѓа идејата кога бараме 176 милиони денари за проектот топлификација на Битола? Па заборавиле ли дека токму Талевски и Конјановски пред секои избори токму ова го ветуваат?